Гувернерот на Флорида предупреди дека неговата држава се соочува со закана од можна голема катастрофа откако ураганот Иан минувајќи низ Карибите станува се посилен. Силните ветришта во текот на минатата ноќ веќе пристигнаа на Куба, а Иан се предвидува дека ќе пристигне и до западниот брег на Флорида во текот на утрешниот ден. Прецизната траекторија на ураганот се уште не може со сигурност да се предвиди, но гувернерот на Флорида, Рон Десантис, предупреди на можни тешки последици во целата држава. But you know, these are situations where even some of the models that didn't take it into Tampa 3 days ago are now taking it in. So the prospect of having a hurricane come on shore in the Tampa Bay area is real. The prospect of even if it's off the coast of having really historic storm surge and flooding is very, very real. Жителите на Флорида веќе неколку дена започнаа да создаваат резерви на храна, вода, лекови и гориво. Во некои делови од државата ваков ураган не бил забележан речиси еден век. Американскиот национален центар за урагани предупреди дека се очекува Иан забрзано да се засили во текот на наредните 48 часа, додека продолжи да се движи на север од Куба. Десантис прогласи и вонредна состојба за цела Флорида во текот на викендот и активираше околу 5000 припадници на Националната гарда да им помогнат на луѓето кои се очекува да бидат први на ударот на невремето. Според предвидувањата, Иан би можел да се развие во невреме од трета категорија со ветришта кои ќе се движат со брзина од речиси 200 км на час или поголема кога ќе удри по Куба. На дел од островот, денеска е откажана наставата, се спроведува евакуација на околу 50.000 луѓе во повеќе западни провинции, вклучувајќи го регионот во кој се произведува тутун на Куба. Регионот околу Тампа на Флорида би можел да биде погоден прв пат со ураган по 1921 година и да се соочи со бранови високи и до 3 метри. Белата куќа исто така објави своје предупредување за вонредна состојба, кој ќе им олесни на федералните власти да ги координираат своите активности со локалните власти на Флорида. Повеќе милиони литри вода и однапред подготвени обрци веќе се испратени во оваа американска држава и соседната Алабама.